Катастрофална ситуацијата со откупот на ориз во Кочанскиот регион. Земјоделците разочарани од откупната цена, која се движи од 18 до 20 денари за килограм. Дополнително, откупот е многу мал, па оризопроизводителите бараат да се донесе нова откупна цена, гарантирана со закон. Од 2025 дали е 5% откупен. И се откупува по цена од 18 до 20 денара. Ето, тоа е катастрофа. И не знам што ќе се прави. До министерот доставиме барања и мислам дека и он ќе испадне да се направи производна цена, 25% на производната цена бараме, ни помалку ни повеќе. Тоа е што е со закон гарантирано. А дали така ќе биде, не знаеме. Луѓето се во исчекување и се надеваме дека и министерот и владата ќе се одважат да ги исполнат нашите барања. Во колку не ги исполнат, луѓето ќе ја земат судбината, што вика, во свои раце. Откупната цена е правена согласно приносите од претходно, но истите сега се намалени. Па оризарите од Кочанско бараат производна цена на 500 килограми приноси. Очекуваат ситуацијата да се подобри за да може во април да започне новата сеидба на белото злато. Во спротивно, како што велат, се става во опасност и оваа култура да исчезне, слично како шеќерната репка, на пример. Значи, производната цена е направена во институтот, меѓутоа е погрешно направена. Од кои причини? Ставиле 750 кила, а ние оваа година од 450 до 500 е максимално, толку се приносите. И ние бараме, значи, на 500 килограма да се направи производна цена. И мислам дека ќе испаднат од сусрет, ќе ја сфатат ситуација дека е сериозна и мора нешто да се направи, иначе вака не бива. А откупувачите не е наш проблем. Проблем е на државата, нека се справят со нив. Дали ќе ги дават дополнителни по 10 денара, по колку, за да може до април месец, док да почне сеидбата и, значи, сите припреми, треба за два месеца припреми ќе почнат обавезно. А ние уште комбајните не сме ги платиле. И ако со овој темпо, ако не земат, а ние сме принудени, бидејќи немат луѓето пари, и по 10 денара ќе го земат само за да може да преживеат. Барањата се испратени до ресорното министерство, како и до влада, со цел да се реагира навремено и да им се излезе во пресрет на барањата на земјоделците. Оваа година се очекува навремен почеток на сеидбата, со оглед на фактот дека има доволно вода во акумулацијата Калиманци за да започне наводителната сезона.